Добар ден, почитувани сограѓани. Денес сакам малку да покоментирам за петте клучни проекти за мојот противкандидат Звонко Пекерски. Сигурно ќе ви ги препознаете, значи, барем три од петте клучни проекти, а сега и јас ќе ви ги спомнам. Реконструкција и доградба на киносалата и пренамена во младински културен центар. Имавме прес за тоа, ви покажавме и со слики каква е денес состојбата на киносалата, го имаше во претходната програма на градоначалникот и рокот на реализација му беше до 2020 година. Значи, сега сами можете да се уверите колку ги исполнува неговите, значи, неговите точки од програмата и неговите проекти. Продолжување на градежната експанзија, асфалтирање на најголем дел од улиците во Берово и населените места. Уште многу има, значи, за асфалтирање, уште многу има, значи, и во Берово и во населените места, а градежна експанзија никаде не видовме. Истото, само малку на друг начин формулирано, го имаше и во претходната програма. Значи, ништо не реализирано. Туризмот, стратешка гранка, уредување на голем број спортски терени, летниковци и повторно реобнова на кајакарскиот клуб и така натаму, и така натаму. Значи, дали мисли дека ги забораваме проектите кои ги напишал од претходно, или пак тој самиот ги заборава, дека биле во неговата претходна програма, а не ги реализира, го прашуваме. Штом не успеа, значи, клучни проекти да реализира, што останува за останатите помали и ситни проекти? И самиот си потврдува колку од програмата реализирал, што повторно ги ветува истите. И за да е поубедлив, значи, ги потврдува со микрофон и на говорница. Мисли дека така е поубедлив. Но треба да знае дека најдобар начин нешто да започне е да престане да зборува за тоа и да се зафати за работа, и тоа сите 4 години, а не само неколку недели пред кампањата. Берово не сака кампањски градоначалник. Ви благодарам.